Голем одран од утринава на нозе ги крена жителите од местноста Светилија во Штип. Камења со големина на фудбалска топка се откинале од сводот на црквата и завршиле во околните дворови. Слушна од нашка бучава. И гледам камењата, изазео одма гледам одзгоре камења паѓат. Среќи што не замина некој дете или некој човек што не замина. Објектот е граден во периодот помеѓу 13-тиот и 14-тиот век и е еден од спомениците на културата заштитени со закон. Карактеристичен е по својата оригинална градба, но и по тоа што е еден од ретките објекти кои заеднички го почитуваат и христијаните и муслиманите. Христијаните тврдат дека овде во 13-тиот век е изградена црква врз темелите на стар храм посветен на Свети Илија. За муслиманите ова е Хусамедин, пашината џамија. Но токму долгогодишниот спор за тоа чиј е објектот е една од причините што тој сега е во катастрофално лоша состојба. Цялото е на распаѓање, а тоа е кој знае колку време. Никој ништо да преземе, ни верската заедница, а исламската ни нашата. Па треба барем да се реставрира или нешто да се направи. Стара градба и сега прва топката е едни на други. Не се знае чија е сега, дали е наша, дали е на исламската верска заедница и никој така стои. Пред неколку години собственоста над објектот ја доби исламската верска заедница, но иако се најавува активности за реставрација на објектот, од тоа не е реализирано ништо. Те е распаднато, во треба да го направат, они треба туристи да дојдат да го реновират тоа, да го направат 4-5 пати клучите ги, можда 100 пати клучите ги кршат. Парите ги крадат, не за здравје, ти си даваш пари, они ги крадат парите, она дојдат, тоа е срамота. Во меѓувреме, ниту Штипскиот музеј кој е надлежен за културните споменици заштитени со закон не мрдна со прст да го заштити објектот. Дури ни денес, кога камења почнаа да паѓаат од сводот, никој од нив не најде за потребно да ја процени состојбата и да интервенира. И додека сите грчат рамења, еден од најрепрезентативните објекти споменици на културата во Штип, но и во регионот се руши, а заедно со него пропаѓа и дел од историјата и душата на Штип. И христијаните и муслиманите и државата ја сметаат за своја црквата Свети Илија, но сметка не води никој. Таа се распаѓа пред очите на сите.